Кога премалку во студиото реков дека подготвите се за нашиот соведен Хајд Парк или Греганскиот форум, како го крстевме, диалогот меѓу еден телевизија и Греганите, еден од близките соработници, нашиот Саше Вели, подготвите се за хард рок, односно рок ритамот на еден телевизија, а ми се чини дека тоа е можеби една описна ситуација на тоа што очекувам, брзо, ефикасно, реторично и динамично да учествуваме во овој диалог меѓу еден телевизија и вас, почитувани гледачи. Не ми ја наметнувам темата со наставот, но ми се чини дека светски број една, вест број еден во светот е поразот, незабележен во британскиот парламент од 1920 година на премиерката Тереза Меј. Таа не успеа да се избори за својот план за Брекзит, отцепувањето на Британија од Европската Унија. Тоа е мотив за учеството на нашиот Дејан во студиото, за да ги видиме основните информации кои според BBC, уште еднаш повторувам, тоа е најтежок пораз на една британска влада до сега. Дејан, што се основните резултати? Значи, иако официјално сега, иако нели очекувано, сега и официјално се случи пропагањето на договорот на Брекзит, договорот меѓу Лондон и Брисел за излегување на Британија од Европската Унија, според договорот нели кој беше постигнат меѓу владата на Тереза Меј со администрацијата на Европската Унија во Брисел. Што значи дека 432 пратеници гласаа против, а 220 за, со што и официјално пропадна планот на Тереза Меј, на незината влада, за тоа како треба да излезе Британија на 29 март. Што сакаат лабористите, односто ги предизвикува Меј на гласање на доверба? Зошто? Тие побараа денеска гласање на доверба, меѓутоа Меј побара од нив парламентот да расправа за довербата на незината влада утре, според процедурата, поради пропаѓање на овој договор, според процедурата доколку утре Тереза Меј и незината влада не добијат доверба, имаат фора уште најмалку 17 дена, ми се чини, за повторно да се гласа за истата доверба, доколку и тогаш ја нема довербата, паѓа Тереза Меј, актуелната влада во Лондон, и има предвремен избор. Јункер во постојано предупредуваше на така наречен лош Брекзит, да, на Британија. Што значише тоа лош? Без овој план на Меј, без договор со Брисел? Вака, у старт ќе кажам дека оценката на Брисел и тогаш беше дека со мирниот развод под наводници помеѓу Лондон и Брисел, никој не добива, сите губат. Работата е само помалку да се направат реперкусиите од тоа излегување на Британија од европското семејство. Мене ми беше интересна вечерва изјавата на Јункер, друга кој рече дека доколку нема договор и никој не сака договор, кој ќе каже што е позитивното решение за Брекзит? Брисел вечерво побара од Лондон и официјално у наредниот период најбрзо што може да каже што планира понатаму, бидејќи ова е сега статусква ситуација. Имаме две опции, или тврд Брекзит, кој се заговара умигот, или мек Брекзит. Само сакам да кажам дека едно од можните решенија и повторно организирање на референдум, можно решение е утре да видиме и за 17 дена дали ќе има предвремени парламентарни избори, дури се размислува и да нема ништо, да остане еден период, да се пролонгира, се тоа, па повторно да биде на гласање. Како и да е, тврдиот Брекзит е лошата опција за Британија, но и за Европската Унија, и таа подразбира излегување на Британија без никакви договори, значи никакви договори. И има така наречен мек Брекзит, за кој тек допрва ќе мора да разговарат, а тој подразбира нешто као со Норвешка. Не е во Европска Унија Британија, но има царинска и договори за слободна трговија, како и влегување и излегување на граѓани без виза. Уште таму не се знае реакцијата на Ирска и на... И на дел од другите држави во Британската империја, кои заговараат практично останување во Европска. Главната камен на сопнување цело време беше тој така наречен бекстоп, односно официализирање на тоа каква ќе биде границата помеѓу Северна Ирска, која е во Велика Британија, и Република Ирска. Ирците не сакаат да бидат поделени во две држави, и само да додадам дека и Шкотска исто така рече дека не сака да остане во Британија, сака да остане во Европска Унија. Добро, поштовани играчи, тоа беше Дејан Андонович. Моравме да ви сопштиме главната вестни светските тикери, иако за нас во Македонија очите се вперени во грчкиот премиер Ципрас,
и судилиот со неговиот сопарник Мицотакис во грчкиот парламент, каде се одвива дебата за доверба на владата на Ципрас, или како што Мицотакис тоа го рече, тоа не е само доверба за владата, туку е тоа доверба и за така речениот преспански договор, договорот меѓу Ципрас и Заев, зашто ние донесовме уставни амандмани. И поради што, меѓу другото, со мотивација, вечниот Тодор Петров заговара референдум на референдумот, односно поништување на уставните амандмани и враќање на уставното име. Притоа не е најасно ниту во дебатата што овде ја водевме на моменти жестоко, дали тоа значи дека сме позадоволни од фиром од што од ваквата промена. Во овој момент ваши се мислењата, ваши се рецензиите. Јас сум подготвен за диалог со вас, но во основа мислам дека треба да се вратиме на основните прекупации дома, да гледаме со едно око кон Ципрас и Атина. Морам да признаам дека неговата реторика во која, како и Заев го вложува сиот политички кредибилитет Ципрас во успехот и прифаќањето ратификацијата на преспанскиот договор, остав печаток дека сепак на Балканот се појавија двајца лидери кои смогнаа сили врз својот грб и својата политичка карма и храброст да се справат со едно, речиси, 27 години нерешливо прашање. Добро вечер, ако има гледач, можете да одберете било што, но во основа да се задржиме на идејата дали на Македонија и треба по одржаниот референдум уште еден референдум што би ја поништел волјата изразена низ усвоените уставни амандмани, новото име Република Северна Македонија, која, да ја подсетам, ќе може да стартува дури откако Грција ќе го ратификува договорот и ќе го испрати протоколот за прием на Македонија во НАТО. Добро вечер за нашиот прв гледач. Добро вечер. Добро вечер. Мило ми е што ве добив, сакам да присуствувам во вашата емисија. Задоволство ми е да ве гледам и така. За темата референдум, повторно, како е, повторно, за нов референдум, така? Да, нов референдум. Па ја мислам дека тоа некоја финта, тоа е само преглед на луѓето што сакаат избори председателски или парламентарни предвремени да си го видат рейтингот, ништо друго. Ама тој референдум ќе се одржи де факто, ако се одржи и организира по председателските избори. Така што тоа не е некој барометар, освен ако не е барометар собирањето на 150.000 подписи, пошто собирањето мора да прифати и да распише референдум. Па не знам, секако ја мислам дека тоа е нешто, некој нивно мерило, не појма. Инаку мислам дека ова премиерот со Сиготена е на добар пат. Така да се надеваме ќе биде добро за сите во државата. Ви благодарам, бевте љубезни што се јавивте. Поштувани гледачи, ви стојам на располагање, ви стои телевизија 1, еден телевизија со својот граѓански форум, реакција на некакви дневни настани дома и во странство, но ми се чини дека без оглед на се што се случува, домашните преокупации го задоволуваат главно вашиот интерес, иако мислам дека со едно толку гледаме кон поразот на Меј во британскиот парламент, што на одреден начин како да ја прекршува идејата или стампедото за така начин евроскептицизам, напротив, можно е да дојде една нова фаза на реафирмација на Европската Унија ако Брекзит не успе во онаа форма во која Меј го заговараше. Ми се чини дека ако Ципрас ја извојува својата политичка и историска битка со опозицијата, дека настануваат и нови ветришта во регионот. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер, режија. Добро вечер.
Добро вече ме слушам. Би сакал вака, се јавам веќе неколку пати во вашата емисија, господине Чомовски. Добро. И ме разочаравте со вашето водење, пошто го гледав предходното интервју со господинот Петров. Кој Петров. Малку ме разочаравте во смисла за тоа што сакате да бидете многу сугестивни. Сакате да ги водите емисиите и да доминирате со вашето мнение. Воедно би сакал да ставите на страна колку може Англија, да ги прифатите нашите овде проблеми што се. Добро, за првиот дел од критиката можам да прифатам некаков дел, иако морате да имате јасна перцепција дека јас не сум инфериорен со габаритот за познавање да дозволам на моите соговорници понекогаш да си прават лични промоции без критичка доза. А второ, се согласувам со втората сугестија, на крајот на криштата имате јасна дефиниција на темата за која разговараме. Дома. Поверете. Се верете, оваа тема е една. Тема на неодговорите и на предходните теми, пошто линијата ви е отворена. Немав чувство дека имам прашање директно за мене. Но не е важно, не сум јас посреди. Ако ме критикувате, јас со задоволство ги прифаќам критиките, јас сум јавна личност, прифаќам се, можам некојаш да задржам став и така натаму, но тоа е демократија. Поверете, сакате прашате, сакате констатирате. Се во ред ја, прифаќам све, прифаќам и вашата сугести, и вашето признавање и сето тоа. Ај сега прифатите го вашето, ето ставам, вашата позиција како новинар. Ние не дозволувате едноставно да вашите гости се изјаснат на што сакаат да го кажат. Останувате на вашето и стаја, така што ви се сте сугестибилни. Размислете малку вие да сте во нивната ситуација, вие како би одговарале? Го користите позицијата, ја користите фактички што сте вие водител. Ајде сега да ве прашам конкретно, зошто го нема инсайдер вечерва? Па инсайдер ќе го има, со самиот факт што почна... Чекате, долго време најавувам веќе на 15 јануар. Се слушат моја... Која ви е алузијата на тој план? Иако морам да ви кажам дека немам одговор зашто не од вечерва. Веројатно и тоа е дел од еден пиар и промо на уредниците и на авторите на македонскиот инсайдер. Е, сега, вака, јас ќе ви објаснам. Некои работи дојдат до моите уши едноставна, воедно и до јавноста е тоа сигурно дојдено. Кој кого оценува во целата ситуација? Се објасните ми. Зошто инсайдер не се јавува, пошто е најавен цел месец унапред, не се јавува вечерва за време на вашата емисија? Не, тој нема да оди во рамките на мојата емисија, но ќе оди како засебен проект. Добро, јас само толку би сакал да кажам, затоа што се слушна мојавет и некој си дека си работи за некој си уцени, од чија страна и каква страна треба малку да се размисли и чие имиња ќе се обелоденат, како ќе бидат, пошто останавте должен да кажете и за тие 18 милиарди евра каде се и да го викнете Панчевски со вас. А, добро сме следите. Само не ме цитирате добро. На Панчевски и сега упатувам отворена порака. Во моментот кога ќе обезбеди документација, или индици сериозни дека 18 милиарди долари или евра се префрлени на други банки во надвор од Македонија, што значи на илегален начин, не преку нашиот платен промет преку Народна банка на инорезидентни сметки, во тој момент јас ви гарантирам дека овде ќе биде во студиото. Како што гледате, јас сум достаден и ден денеска немам никаков телефонски повик, никакво негово навестување дека е подготвен за такво соочување со јавноста.
Вака, ги ви објаснувам едноставно, пошто ја ќе ви цитирам. Вие барате некакви си документација за јавно презентирање на некои си тајни докази, тајни изјави и така натаму. Прво, вие не сте компетентен за тоа. Човекот е адвокат. Викнете го човекот да каже каде се 18 милиарди, пошто ние граѓаните ги плаќаме. Јас сум приватник, ќе ве молам долго време, плаќам пари, сакам да знам каде одат моите пари. И јас сакам. Воедно и вашите воедно. И јас сакам да знам. И што е најважно, јас сум приврзаник на тезата која веќе предмалку ја кажа познатиот пензиониран судија и председател на Врховниот суд Илиев, а тоа е дека е срамота што не им се замрзнати имотите на осомничените во аферите со прислушувањето, таму каде што има индиции, индикации, има подигнато обвинение дека се сторени сериозни штети на државата, а се прелинени пари, условно кажам, во приватни джепови. Така што тука не можете да мислите дека јас тоа го блокирам. Напротив. А што се несува до мојата компетенција, препуштете тоа да го кажат гледачите. Ако сте толку упорни, а мислам дека сте близки на одреден начин со Панчевски, посочете му на Панчевски, на адвокатот Игнат Панчевски, нека дојде со документите и нека ги презентира. Инаку, ларпурларизам, просто е неверојатно, ќе се претвориме во берза на надавање кој колку украл и така натаму. Јас се придржувам на истражувањата на група истражувачи во кои има новинари, правници, меѓународни експерти, кои тврдат дека Македонија, од Македонија, се излеани најмалку 5 милиарди евра во последната декада и повеќе. Поверете. Добро, ќе молам. Каде се на самка Ибримовски 850 милиони евра или франци, не знам колку се. Ама чекате, сега го правите тоа што јас сакам да го спречам. Не можете да правите јавно надавање со криени зад телефонот. А мене да ме обвинувате дека јас сум сугестивен, капциозен и така натаму. И вас ве упатувам на покана, дојдете во студиото, кажете го тоа, ќе овикнам сам кај Бримовски, сочете со нив. Се согласувате? Ќе ве молам, не се работи за никаква... Ама немојте да ме молите. Или влезете во диалог со мене и подгответе се на диалог, или немојте да се ископчувате од една област во друга област. После Самка Ибримовски, кој е следен според вас? Ке ве молам вака, немојте да ги мешате работите. Правосудство со криминал и реалност. Е што вие и Игнат Панчевски криминалот ќе го решите, па правосудство да треба да го реши. Ке ве молам, кој јавен медиум, вие само треба да размислите што кого викате во вашите мисии. Добро, ви благодарам многу. Мислам дека се обидувате да бидете и судија, и уредник, и критичар. Еве, јас вам ви упатувам јавна покана. Како и на многу мина од нашите гледачи. И оставете го мобилниот телефон во нашата режија. А за жал, ми е жал, да. Толку е храброста на соочувањето со јавноста. Добро вечер за следниот гледач. Ало, добро вечер. Добро вечер. Повелете. Добро вечер. Добро вечер, повелете. На линија? Ве слушам, да, и вклучени сте. Господине Чумовски, легенда си на новинарството и кој сака нека збори што сака. Ај, оставите го тоа. Комплименти, немојте да ме браните. Јас, ова, ви благодарам за комплиментите, ве молам за став. Морам да те подсетам нешто. Не ве брана. Нема потреба вас да ве браниме, вие сами си забраните. Меѓутоа е една друга работа. Околу референдумот што го начна господинот Тодор Петров, ја ќе ве подсетам, имате од историјата добро е памтите, он покушава да не врати 20 години наназад, може и повише,
дека не му проаѓа тие тези, но и тоа е демократија, и референдум имаше една партија која беше и државнички, и држава правеше, и македонски знаеше, и албански знаеше, меѓутоа тој референдум се осебе од акта. Знаете за автономијата за Илирида. Така е. Можда ПДП тогаш сгреши што да знаеш дека овие процеси ќе идат во понатамошниот период, може тоа беше грешка, но историјата ја поправи. Меѓутоа сега господинот Тодор Петров, ја знаеме неговата биографија и знаеме што сака да прави. Има шанси преко партија да се едуцира. Беше пратеник во едно време во парламентот. Знаеме и во кризата во... Ама беше независен пратеник. ...беше на патот према Табаноци овдека како блокираше граница. И се останал без пари сега, пошто нема више од општина Газибава да му плаќа. Добро. Само да ја прашам. Мислите ли дека откако ние ќе влеземе, односно ќе ја забрзаме постапката и можеби да добиеме и реална протокол за прием во НАТО, дека повторно ни треба некаков референдум што би не вратил на некои стари позиции? Не верувам тоа, никогаш више нема да се деси, пошто... Нема, нема, више свеста на граѓаните во Македонија оди напред, нема враќање во историјата, зашто таа враќање на историјата се отвара многу други проблеми, према тоа е само една фраза, која мисли човекот дека сака нешто да направи. Добро, ви благодарам многу, љубезни сте, пријатна вечер. Добро вечер за следниот гледач. Вечер. Добро вечер. Вака. Господата што се јави пред малку што го спомна Панчевски и што ве обвинува вас, да ме сугестивно се водели емисијата или не знам како, може би он треба, не треба да се јавува, ако не му се допаѓате. Вашиот начин на работа, што не се јави кај господинот Латас, ако негде води емисија, па нека разговара со него. Добро, оставите го Латас, тоа е друга приказна... Да, повеќе нема да го спомнам. Да, а сега за господина што ви беше пред гостин, господинот Тодор, јас ќе го прашам него дали уште знае тој што бара. Каква причина има да бара референдум? Прво, дали може да собере 150.000 гласови? Второ, за две години дали знае тој што ќе се случи? И да гарантира дека тој референдум ќе биде успешен? А трето, кога вие му поставивте прашање што мисли за Брекзит, тој три пати го избегна. Кога му поставивте прашање за безбедноста на Македонија, кој би помогнал во иднина ако не може сама, и тоа го избегна и дури еднаш ве одговори дека може сама да се брани. А јас ќе го прашам директно господинот Тодор Петров. Тој колку керки и синови има да ги испрати на воен фронт за Топовско месо? Колку за ваша информација нема ни керки ни синови? Епа, како ние ќе обстанеме? Нито воено, нито економски. Во никоја смисла, еве, тупкаме 30 години во место. Зошто луѓето сакаат се уште да тупкаме во место? Зошто сакаме сите луѓе од овде да избегаат? Како сакаат да се враќаат? Самиот кажа 30 години и вие му рековте. Ако се врати, новиот референдум ќе биде исто како 90-91 година. Значи, немаме никакви аспирации за подобар успех во сите пори на обществото. Ја не знам луѓе што мислат, не дека ја мислам нешто. Не, не ми одговори на основното прашање. Се не сакам да бидете не е тука, а тоа е што е подобро, Фиром или Република Северна Македонија и пат? Ако мене ме прашувате, јас го поддржувам пред Панскиот договор, јас лично. Добро, и благодарам многу. Ете така, благодарам и пријатно. Пријатна вечер. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Дали се слушаме? Да, се слушам. Идејава на Тодор Петров за нов референдум е само фикс идеја на Тодор Петров, а Тодор Петров го знаеме. Човек што никој пат не фатил, што би рекол народот, мотика, па не се испотил да ја оправда платата току се влечка од односо никаде, не работи за еден пат. Но, таков референдум не би бил успешен и е, мислам, непотребен. Но она, другото што сакам директно вас да ве прашам. Јас вградив мојот телевизор посебен уред за да ве гледам, пошто сте за мене многу добра емисија, но имам постојани пречки да сликата. Секој пат ве гледам, а гласот ви го слушам, но сликата е нон-стоп закочена или
една секунда ве гледам, сликава се движи, три минути е закочена. Дали е тоа до вас или до овај операторов? И искрено речено, а на кој оператор сте? На од Охрид на Алсад. Не Алсад. Кај Томислав, не знам како се вика овај газдава. Добро, а може джентлменски се договориме. Го имате овој телефон. Јавете се во нашата главна режија, тамо оставете го ова прашање. Мислам дека нашиот технички директор Диме ја слуша ова ваша забелешка или сугестија и мислам дека би можело тоа нешто да се направи, ако е до нас. Но мислам дека генерално во репродукцијата на сигналот е до кабловските оператори. Добро, само една секунда, уште дозволите ми, кога монтира апарат, че за да ве гледам вас, пошто не ја фаќа ваша телевизија, ми рекоа во почетокот че има проблеми, че имате проблеми во кочење на сликата, но тоа ќе биде од студиото, ќе од кај вас. Меѓутоа не верувам толку. Не, има тука еден елемент, ама да не ми го објаснувам. Сега тоа е како ние викаме наштелување на едниот со другиот апарат, но подетално мислам дека нашиот технички директор би можел тоа да ве упати и да му дадете сугестии да го исправи тоа со кабловскиот оператор во Охрид. Имате ли уште нешто? Сега се извинувам што ви одзедо време. И мене ми е драго што не сметате за свој и што сте вложиле да не гледате. Добро вечер, следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Да, повелете. Јас би сакала прво да поздравам телевизијата, пошто не е се јало многу често на телевизија. Појавувањето на една ваква нова телевизија, баш свежина во медиумскиот простор. Поздрав до целата екипа што ја гледаме пред екраните и позади екраните што организира целата работа на телевизијата. Мислам дека вршите одлична работа и само така продолжете. Имам впечаток дека подигнавте лестичката многу високо и сега останатите пробува да стигне што е добро. Околу ова тука дебатна тема што ја имате вечерва, само сакам да дадам поддршка на престанскиот договор, но исто така да изразам и надеж дека нема да се појават уште некој пак, да не се изразам грубо нели на медиум, чудни луѓе кои што ќе го попречат процесот на било каков начин, дека и го изминатите години видовме дека постојат мнозина кои што се спремни буквално на све да ги попречат протестите кои што ќе не однесат некаде напред и дека ќе не мрднат од мртвата точка во која се наоѓаме скоро 3 децени. Ја лично мислам дека после настаните на 27 април дека такви чудни луѓе се помалку ќе има, а па исто така мислам дека ние сме доволно веќе демократски зрели да ги примиме било какви нови идеи и сознание, на крајот на ние сме јавност, платформа која треба да ги прими и да ви ги сообшти, а вие сте да судите и на Тодор Петров и на тие идеи дали би можеле да легнат во перспективата на македонската иднина или може би некој, а мислам дека се помалку има некој што посакува камбек 20-25 години на назад. Добро е што за следниот гледач. Следите, да, повелете. Видите, јас преќе зборам мало за Тодор Петров. Го знаеме Тодор Петров кој е. Само ме чуди мене што не земат да му направат инспекција од кај му са средствата нему. И ако ќе ме критикувате, зашто сум го викнал? Така да го испитаме ние него од каде му са средства да прајат референдуми, да прајат разбиеш глупости и сите тие работи. Тој човек, од како порасна, не пату ни игла да закрпи нешто, а камо па мотика. За мотика далеко е. Тој е далеко за мотика. Ме чуди да биеш од каде му са средствата. Такви референдуми, тоа треба нормално кампања, ти реков, па превози, па ова, па оно, па книги, па карти, па пишување.
Од каде му се средствата? Мене тоа ме интересира како граѓанин. Тоа ме интересира. Иначе, Тетор Тодор Петровски е тојтон. Се знаете, граници, блокира се, прави се то. Тој друга работа нема. Тој само гледа му, ме чуди, разбираш, тоа ми, средството од кај му са. Тоа ми е прешањето. Благодарам многу, Чамовски. Добре, благодарам. Моите ги вгличани, иако јас имам еден дел од него, кои го знаат, Тодор Петров, велат, по нивниот локален, абе тој нема нанижено ни еден лист тутун. Но се разбира тоа, не сакав да му го кажам, ама вие ме испровоцирате. Добро вечер, следниот гледач. Добро вечер. Повелете. Па, сакав нешто и за Тодор Петров да кажам. Ајде го оставиме Тодор Петров, да, мислам, многу знаат и многу мина го критикуваат. Ајде го критикуваме од аспект или да го поддржиме од аспект на идејата за референдум против референдумот. Па, за референдум против референдум, за нов референдум, јас многу не се согласувам. Јас сум за преспански договор, ама не сум за двојазичноста. Аха, добро. Значи, референдум може да се направи за двојазичноста. За двојазичноста? Да. Сакам тука да ја прашам, веќе тие што ме знаат, веќе ми го знаат и прашањето. Што вам ви смета во двојазичноста? Го загрозува вашиот јазик на комуникација, користењето на македонскиот јазик, перцепцијата на информациите на македонски јазик? Па не, ништо тоа не ми загрозува чисто. Ништо, јас сум дури и да се учи албанскиот јазик, ама не како наметнато, туку како факултативен јазик. Јас сум за да се учи. Ама ова ми е наметнато и сум единствено критика кон Заев, зашто ги доби, мислам, мнозинството го доби на начин кој тие што требаше да се осудат, да се ослободени, под притисок за двојазичност, таа ми е критиката мене. Добро, ви благодарам. Со дел од вашите критики околу реализацијата на делот ветувањата, апсолутно се согласувам дека тука се измешани некои контрасти на правната држава и како обично ние велиме политичката лукративност на приоритетите, а тоа се ЕУ, НАТО, па де факто амнестија, ослободување и така натаму. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер, Ѓура е на телефон. Повелете. Еве да почнам јас директно, да не со фалби, ако е добра, супер ви е, мислам, телевизијата. Добро. Туку едно ќе речам, да се придржуваме до темата. Добро, ајте. Ова преспанов референдум. Ова е тешка глупост, но инструирана е. Тој си има добиено наредба од неговата, се знае партија која што тоа му го наредила за да тоа го спровене. Човекот тоа си живе, па и тоа многу убаво. И тука да не се залажуваме дека тој ќе собрал 150.000, па знаете дека едно време синдикатите едва и собра 150 и нешто беше така, само што имаше проблеми за тоа што треба да се оди во ограноците на Министерството за правда и така натаму. Ова е од лукративни причини да се прави заматување во моментот. Ова е матика што во основа. Бидејќи се знае дека референдумот и да се закаже, нема никаков успех да има. Нема дизнат веќи од 200.000, 300 дали. Прашањето е за да се прави хаос пред самите председателски избори и само промовирање со се и се. Што знаете кога беше, не знам дали се сеќа народот, тој кој беше малолетен, лепеше на Скопје плакати дека ќе бил кандидат за председател, а знаеше дека е ограничен со 40 години уште од тоа време. Проблемите се нешто малку подлабок. Ја не знам дали тоа треба некакви истражувања, испитувања, за да човекот да се доведе во ред. Знаете како тоа во... Ја мислам во обустанови со одветни. Добро, ајде, да го задржиме нивото на комуникација. Па, затоа ја го држам. Јас го задржувам. Јас едно сакам да кажам.
ова што се случува со референдум премногу значење се дава, а тоа е всушност од опозицијата која што нема идеи што да прави. И тоа измислува се, а Демек ќе правеле референдум, па ќе правеле избори, па нема да ги блокирале, нели, имаше изјави секакви. Они са во хаос и се ова измислотина една обична. Денес... Нити ќе има успех. Денеска Мицковски решително најавува дека одат на избори и нема да блокираат. Да блокотираат. Они најавија и дека се повлекуваат и нема да бойкотираат. Така е. Така. И сега што се случува, еднаш рекува бойкотираме, па не бойкотираме. Сега велат референдум, после ќе речат, абе негде имале проблем некаков. Тие ќе се обидат да соберат, да направат некаква акција, за да го анимираат членството, видејќи се со проблеми. Ништо друго. И ова е тешка штета и за Македонија. Знаете, тоа е голема работа, припрема на референдум и чуда, кои однапред се осудени на пропаст. Ја лично мислам дека Мицковски и ВМРО ДПМН не може да се дозволат луксус да издвоја дел од својот опозицијско членство и кредо и да го анимира членството врз основа на една иницијатива на Тодор Петров и дека таа перцепција на референдум против референдум дури и да е некаква смислена во машинеријата на дел од PR агентите на ВМРО, не сум сигурен дека тоа им носи корист, а и тие мислам дека се свесни за тоа. Па, они може би се свесни, но они ми е кури, тоа да се знаете. Го познам и него, сите ги познам. Добро. Друга е прошањето. Добро. Ви благодарам многу. Кури испратил една порака во јавността и тоа во политички сврки, нема везе ни патриотизми, ништо тука не е врзано. Добро, ви благодарам многу. Што не следите, поштувани гледачи, 22:51, уште десетина минути, стануваме веќе традиционални грагенски јадра, средишта во кои вие и еден телевизија го ја градат Македонската Агора, новиот пристап на соопштување на информациите и на коментарите за нив. Така што јас се враќам на античкото време кон една добра демократска придобивка додека учевме филозофијата на старите грци. Добро вечер, следниот гледач. Ух. Добро вечер. Ух, каква воздишка, повелете. Повелете. И јас ќе ви одговорам за прашањето за Тодор Петров. Добро. Фирома привремено име за Република Македонија, дури има преговори меѓу Грција и Македонија. Би ви бе нето го знаете, така? Да. Е, сега, што збира подписи Тодор Петров е една причина. Ви може да го разберите. Во Каталонија немаше излезеност, а се поништи договорот, референдумот. Така беше? Вие време знаете, така? Добро, и што? Што е поентата на тоа? Е, поентата што е сега? Во Македонија немаше излезеност да повеќе од пола еден, а се призна. Затоа Тодор Петров сака да направи референдум. Аха. Да покаже дека и неговиот цензус, ако не е постигнат, е успешен. Да, не, во Каталонија не се призна референдумот, затоа што имаше излезеност на гласа за сите 90% половина за да биде. А се поништи, значи Европската унија има два вршини. За нас не важи тоа, а за нас не важи. Значи тие со успешен референдум, СДС влезе во одлучување на овие работи, што ние не се сложуваме, што не излегува на гласање. Добро. И тоа има логика. Имате ли уште нешто? Па тоа е цела финта. Само тоа само да кажам. Добро. Само тоа да кажам. Оти, Европска унија за Шпанија важи закона, зараз не важи закона. Добро. Добро вечер за следниот гледач. Ала, добро вечер. Повелете. Ја гледам емисијава и се чудам на луѓево. Значи, се враќам на назад.
кога беше сите овие протести со години, со две години што ги имавме све, го слушав премиерот како зборуваше, нема да се менува уставот, нема ова, нема ова, сега све се смени. Океј е тоа. Преспанскиот договор, нека биде ова, можеше да се направи уште многу порано, да не бидат сите овие завразлами и сите тие работи. Да не распиша референдум, ќе ја носи одговорността сами да го... Во Југославија... Како? Не е важно. Да не го распиша референдум, да ја носи сами одговорноста, во парламентот ќе поминеше и ќе... Да. Да, повелете. Добро. Него, искрено да ви кажам, толку сум разочарана од сето ова, што едно се зборува и како дојдовме нација, едно зборува, друго прават. И тоа страшно ми смета. И се сеќавам на времето кога беше Југославија, ние сите кога учевме, бидејќи сум јас во по години, учевме сите српски, така беше? Така. Никој не правеше проблем. Најдобро беше да се воведи факултативно од пето одделение албански да се учи, бидејќи ние живееме со албанците и со турците тука заедно и немаше да има никаков проблем. Меѓутоа, ова сега што излегува, ќе се плаќаат казни, дека ова, она, све ни е измешано, мене лично ми е измешано во главава све и не знам што да мислам, и не знам што да кажам, и не знам на кого да му верувам. Едноставно мислам дека живеам во држава, кај што сме сите само во лаги, во невистини, едноставно не верувам на никого. Мислам, моје лично мислење, дека ако дојдат сосема нови други луѓе, непознати, овие сите што ги знаеме, политичарите, мислам дека многу подобро ќе се случува нешто во државава. Веќе сите сме презаситени, јас лично сум заситена од овие политичари што ги имаме веќе 20. Деновија следев една дебата и ми се бенди со една констатација на еден бизнесмен кој велеше ние кукаме дека нема работници во Македонија, веќе се помалку има и работници и потенцијали за политичари. Е така. Точно така. И сега излегува дека ние во државава имаме сите факултетски образовани, сите магистри, доктори на науки, све, а немаме работници. Каде оди ова сето тоа? Мислам дека нешто треба да се смени. Јас политикава многу ја слушам, меѓутоа не ја разбирам у суштина што треба да се направи, нешто да се промени. Стварно мислам, еве вие како искусен новинар, мислам дека треба нешто ново да дојде во нашата држава. Све се врти тоа. Едните па другите. Едните грабаат, другите грабаат. А ние луѓето, навистина, обичните граѓани, немаме никакви права, искрено да ви кажам, затоа што јас две години се бавтам по институции, што ги барам некои права и не можам да ги добијам, се те шуткаат од овде, од онде. Одиш на шалтер, сеа да не биде дека сум националиста и така, оди, не те разбирам, вика што ми зборуваш, оди кај ово, оди кај не. Мислам, не обичните граѓани, сето ова го трпиме, ме сваќате. И сум разочарана, едноставно сум разочарана за моите деца, за моите внуци, која што мојата керка не може да најде работа, бидејќи не сме ние политички определени, и тоа ми прави проблем во животот. И само тоа сакав да ви го кажам. И жалосно е за нас, за граѓаните, што еве вака се јавуваме по медиумите, да си ги кажеме нашите маки, а вие не сте тие што можете да ми помогнете. Добро, ама доживејте ме на оден начин како еден колективен терапевт, во кој јас ги примам вашите информации. Ако имам некоја моја, ќе ви ја додавам и на крајот на кришната, знаете, кога одите на психијатар, како велат србите, си часкаме. Да, е па тоа само сите дојдовме кон психијатар. Сите имаме потреба ви со психијатар, добро. И убаво е тоа што вие имате навистина убави емисии и све. Меѓутоа, еве, делувајте тамо, ако можете да делувате, да ни дадете повеќе забавни програми, нешто мало се да се тргнеме малку од политикава, на сите телевизии, политика, тоа, овој, оној, судови, ово, она. За сите ни сме чомовски, за сите ни сме, веќе, сето тоа само се зборува, гледате народот, јас се возам често по со автобусите, луѓето не се расположени, луѓето не се насмеани, не се срекни едноставно луѓето. Знаете кои се најсрекни? Децата до 10 години што не ја разбираат политиката. Мислам, тоа е жалосно, навистина е жалосно. Поздрав многу и добра ноќ. И благодарам.
после ова ваша перцепција, не сум сигурен дека ви имате добра ноќ, но ја се надевам дека имате уште малку надеж. Поштувани гледачи, дали има уште некој гледач, режиме? И мислам дека веќе би... Да, поверете. Селова, еден граѓан од помладите генерации, тоа е 90-та генерација. И сакам да кажам дека треба емоцијата да ја оставиме настрана, да размислуваме малце разумно и нема потреба за уште еден референдум, бидејќи и да се одржи тој референдум, треба да се остварат 700.000 гласови, за да биде успешен и да се надмене претходниот. Но дали тоа ќе биде прихватено од страна на собранијата, не знаем. Така да мислам дека нема потреба да се губи време и да се малтретира народот повторно со вакви политички пропаганди. И да се трошат државни пари од тие организации, да, да, да тоа сигурно ќе чини 1-2 милиона. Да. Добро. Сега да ви го кажам, ви честитам за 9 месеци успешна работа и навистина е една од најгледаните телевизии на цела територија на Република Македонија. Добро, ви благодарам. Ние не сме најзадоволни колку сме гледани, стануваме се повлијателни. Но јас со мојот габарит ве тврдам дека ќе бидеме сигурно наскоро меѓу најгледаните, а дека ќе бидеме влијателни, тоа и сега се чувствува. Поверете? Сакам да прашам, бидејќи имам работено 2,5 години во медиум, и дали има можност да бидам дел од вашата редакција, затоа работам со вас во ДИМ. Да ме патите каде би можел да работам со вас? Вие сте од Скопје? Не, од внатрешност, тоа е проблемот. Од внатрешност, ама како ќе дојдете во Скопје? А што сте иначе по занимање? Новинар, економист, правник, што? Значи, имам работено 2,5 години како дописник за регионалните медиуми со камера, со монтажа, цел готов производ само за да се праќа во програма, да се пушта во програмата. Сега ве прашувам дали може да ме патите, каде може да се прати моето CV, дали на мејл, на официјалната Facebook фан страна или на Инстаграм профилот, за да можам да добијам некој одговор од ваша страна, бидејќи уште на 29 март, кога почна со емитување на вашата програма, јас пробав да контактирам, но само ги добивам автоматската порека од ваша страна. Добро, чекате, бидете тука, ја гледам Елена Джугуманова, уредникот на Вестите. Елена, кај да прати порака на Деск? Деск, ме слушате, Деск, Мајмунче, lntv.mk. Пратете го CV-то и назначите дека е тоа CV. Ева го и слажа во своја некоја писарија. Да, да, варедно ви благодарам. Да, добро. Надевам дека ќе имаме соработка во еднина. Ага, добро. Имам уште една сугестија. Се јави гледач кој на овој начин провокативно изрази сумневање и надеж зашто инсайдер не е почнато. Добро. И јас сакам и вас да ја прашам. Сте гледале некој инсайдер? Дали... Во Република Македонија, значи медиумскиот сектор е не толку не ги офаќа темите за бавење со криминалот, да ги открива криминалните теми. И за одпоздравување оваа емисија, што е една единствена за прв пат што ќе се емитува во македонскиот етер. Така да, еден гледач претходно спомна дека долго време се најавувало од 15 јануари. Да, се најавуваше од 15 јануари, но идеја кратките видеа, како ќе биде. Добро, поштувани гледачи, ви благодарам вам. Сега, бидејќи ја допираме инсайдер, за тие што не гледа, да го видите тизерот на првите, да речем, условно 4 досија, кои една репрезентативна екипа на еден телевизија, зад кој стои директно еден креативен тим. И потоа можеме да разговараме на две нива. Прво, да пратите ваши сугестии на мејлот на кој ви кажав, тоа е деск мајмунче 1tv.mk со сугестија што би требало да објавиме. Слажен и Джугуманова си поигруваат со мојата меморија дали го запамтив мејлот. Благодарам многу. Ај сега да погледаме заедно и да видиме кој прв ќе се јави со критичка обсервација на концептот.
Пред десетина години во Македонија падна еден од најголемите шверцери на дрога во овој дел на европскиот континент. Беше ли тоа операција за разбивање на големата наркомрежа или за преземање на бизнисот? Која е компанијата? Кои се тројцата главни и како стигнува дрогата на улиците? Кој е денеска главниот во наркомафијата во Македонија? Досие 001. Македонска наркомафија. Во чија корист работат македонските банки? Има ли во нив перење пари? Лажни кредити? Криминално купување на акции и злоупотреба на службената положба од овластени лица? И која е македонската банка која што го чува кешот на бившите функционери во Македонија? Досие 002. Валкани банки. Што стои зад секој квадрат на македонската градежна мафија? Што стои зад градежните одлуки на секој градоначалник? На кој начин градежната мафија и денес соработува со локалната самоуправа? Профитираат ли од ова обвинителството и судовите? Што се крие зад името Зоран Азманов? Досие 003. Мафија на квадрат. Сопружниците кои го урнисаа македонскиот правосуден систем. Мобинг, притисоци, уцени, подкуп врз судии и обвинители. Кои се тројцата судии кои што го изгубиа своето здравје поради желбата за мок на сопружниците? Досие 004. Филимена и Михајло. Првото екранизирано досие на македонскиот инсайдер. 17 февруари, 22 часот. Еве ги видовте пиарот за четирите досија кои се подготвуваат или се завршница на подготовки, да некои мислам дека се готови. Имам сугестија од пиар тимот да ве прашам, поштовани гледачи, што мислите, која од овие епизоди би била провокативна за стартот на овој проект во Македонија? Инсайдер во Македонија. Телефонски ви очекувам да се јавите, ако имате идеја. Да, да, се во ред е. Повелете. Добро вечер. Се вака, повторно се јавувам по вашата емисија. Пак ме интересира околу тие пари. Благодарам. Реже, исключите го гледачите. Добро вечер. Ало? Да, повелете. А дали ќе бидам во емисија? Да, во емисија сте. Ало? Да, да, во емисија сте, поверете. Вака, ве пратам веќе после неколку емисии со ред и немав можност да ви се јавам, бидејќи пребукирана е линијата. Навистина, секоја чест за отворениот Хајд парк. Ме интересира кратко една. Повод беше, да речем, разговорот на Боријан Јовановски со челниците на БСЕ и на Алијансата и вашето, да речем, и моето убедување за граѓанска концепт на Македонија. Денешната реакција на Али Ахмети ми беше вака еден чуден повод, значи една чудна реакција негова на реакцијата буквално на законот на за двојазичност. Тој е закон што е изгласан и не знам зашто таква реакција. А исто така, ако го пратевте интервјуто на Боријан Јовановски со челниците, таму се каже некој работи што на вистина и Боријан Јовановски успеа некако да ги амортизира од
посебно кажани од луѓе од самиот врв ешелон на албанците, каже во смисол дека се автохтон народ, дека имат повеќе права и така натаму, што не е најмалце битно, меѓутоа начинот и местото на разговорот немаше врска со идејата што ја покажа Борјан. Што мислите вие, како врвен новинар, за граѓанскиот концепт на овие луѓе? Значи, дали е тоа пех нивни, или сметам лично дека и нашиот македонски заштитник, да речем, кој се јавува да условно во наводници, кој се јавува со нов референдум, е во таа гранка која што ќе направи еден минус на иднината на буквално на еден процес кој што е трнат и кој што не може да застане по никакви услови. Ме молам за едно ваше мислење и видување. Добро, јас се повеќе ќе одбегнувам, иако мислам дека како да ми ја најавте слабоста, па диалог го претварате во прашална форма, но еве да ви кажам став, јас тоа не бегам од такви ставови. Национал патриотизмот кај Дуј се уште е на висока фреквенција. Тоа што Али Ахмети го символизира орелот, меѓу друго тоа е знак на неговата потреба да ја прати пораката до своето избирачко тело. Не сум сигурен дека врз основа на тоа градиме концепт на граѓанска држава или дека се негира тој концепт. Иако за волја на вистина, мене исто така ми пречи и истакнувањето на знамето на Виргина на грчките врвови од страна на еден екс-министер за надворешни работи, кој Антонио Милошевски, кој се до вчера беше еден од главните поборници на одбраната на македонскиот идентитет и така натаму, при што не сум сигурен кој е тој идентитет меѓу Виргина и македонското знаме и символот. И за крај, прашањето на граѓанството во Македонија ќе дојде како фигура на зреење на социјалното битие на граѓаните во Македонија кои ќе сватат дека живеењето едни покрај други, не мора да биде и едни со други, мора да биде со целосно уважување и на взаемноста на чувствата, преокупациите и сваќањата на едниот кон другиот, без оглед кој е малцински или кој е мнозински народ. Да не забравиме... Беше суштината на самото прашање. Да. Значи, самата суштина на прашањето ми беше, го ве поддржувам потполно во ова ваша мисла, дека во овој момент најмалце нас не се потребни и од едната и другата страна провокација од ваков тип, кој што би ни пречеле во понатамошниот многу сензитивен... Знаете што, јас не сакам да се поставувам во персонална, иако имам богато искуство. Сега вас ке ми кажам, бидејќи тоа јавно го сообщувам. Кога за време на војната, 2001 година, се качи во Шипковица, во седиштето на Али Ахмети, на неговата маса, а потоа и на мала речица, го видов како дописник, како репортер на А1 и дописник на Дојче Веле, на неговата маса не стоеше македонското знаме. Јас и тогаш, и сега, го прашувам и го предупредувам, дека символ на македонската држава е македонското знаме, не спорејки со правото на неговата маса и во неговите работни простории да постои и символот на албанците на Македонија, тоа е знамето со нивниот орел. Така што тоа е гест на граѓанство и на респектирање. И мислам дека има една работа што е неспорна, а тоа е дека Дуј Ахмети го издржа овој налет на перцепција и притисок дека мора да се оствари преспанскиот договор, да се подпише и дека нашата главна преокупација треба да биде НАТО. Ма сигурно, тоа е процесот, тоа е провецот и кој не треба да стапи. Добро, ви благодарам многу, иако... Ви благодарам и на вас. Ви благодарам, иако мислам дека повеќе повикав на продолжување на диалогот заради тоа, дали од четирите понудени досија на инсайдер, со која вие мислите дека би било добро да стартува? Но, ако нема интерес, бидејќи доста навечер сум,
Мислам дека тоа ќе остане задача за моите следни колеги во рамките на утрешниот ден и во преполнената програма. Моја сугестија ви е да се потрудите да се концентрирате на четирите досија, затоа што тие сами по себе зборуваат за еден нов тип на така наречено истражувачко новинарство, без оглед на критичките обсудување, уште на невидено, дека некој некого ќе уценува, ќе манипулира. Лесно тоа ќе се открие. Ја ви кажам искрено, прв ќе може да го препоставам и може би со тек на време и јавно ќе ви го сообштам. Поштовани гледачи, ви благодарам што бевте љубезни, што одвоивте време во овие предполнокни часови. Ако сакате да ги чуете најновите информации што се случува во Атина, каде што е нашата Крис Атовска, и што се случува во Британскиот парламент, каде што конзервативците на Меј доживеа катастрофален пораз, невиден во последниот век од Британскиот парламентаризам. Следите ги вестите.